Приятели, драги неприятели, добро дойдовте в още едно мое ново видео! Динеска в ова видео решив да зборуваме за нещо много интересно, да. Зошто да не зборуваме за најопасните деца во светот? Во ова видео ќе ви ги представам 5-те најопасни деца убици во светот. И иако кога ќе спомнеме убиство и деца во една реченица, се мисли секогаш дека децата се жртвите. Јас најдов 5 деца кои биле убици. Ерик Смит е 13 годишно момче кој во 1993 година убива 4 годишно момче, Дерек Роби. Ова момче убиец е осудено на 9 години затвор и како оправдание за стореното убиство кажало дека било злоставувано во училиште, било навредувано и се чувствувало како надворотната лига. Супер, прекрасни вести. Денес Ерик изгледа вака. Джон и Роберт се 10 годишни деца кои во 1993 година претепале до смрт 2 годишно дете. Овие две момчиња кои го претепале 2 годишно дете го однеле на шини, односно на пруга, каде што 38 луѓе гледале додека тие го претепуваа до смрт и никој не превземал ништо. Број 3. Дејвид Брон. Да, ова момче кој што долго го видовте, толку многу ја мразил својата фамилија, односно своето семејство, што го убил целото. Ова момче во 1988 година толку било гневно и луто на своето семејство, што ја убил својата мајка, татко, брат и сестра. Број 4. Киплат Кинклет. Ова момче било уапсено бидејќи го убил својот татко затоа што му се заканувал дека ќе го испрати во воено училиште. Последен за ова видео, број 5, Едмунд Кембер. Значи, ова момче, уште како тинеджер покажувало знаци дека е социопат, имал висок IQ и уште како мал применувал насилство врз животни. И никогаш не успел да воспостави нормална врска со неговата мајка. Ова момче ја убива својата баба. Причината која ја кажал е дека ја убил за да види како тоа изгледа и какво е чувството да бидеш убиец. За подоцна да прерасне во сериски убиец кој ќе убие 8 жени, вклучувајќи ја и неговата мајка. Ви благодарам што бевте дел од ова видео. Се гледаме во наредно видео и наредна тема. Ако имате предлог, пишете во коментар. А наскоро ќе следат и нови видеа со... То кој ќе следат нови видеа? Ги плашиш децата овде? Деца убици, кучиња убици, шо е следно? Гуштер убиец? Да. Чао, чао.